Добро е да му ебам мајката. Може ли бе човек да се разбуди у сабота сабајле, да испие кафе на раат, да испуши две-три цигари на раат, да намести агол на камера на раат и да не виде некој посран дизајн бе, пичка му материна бе. Абе, по сабајле бе да пцуем бе на нејадено бе, на немиено да пцуем бе, да му ебем матер бе, да му ебем. Е, Бог да чува и да fucking брани, еј. Шо праите бе пак бе, шо? Абе, ме дупите намерно нешто сте, да ми падне поише косата? Тоа ли е, тоа ли е поентата? Да ми побеле уште? Што е работа, бе, луѓе? Е, да му ебам мајката, да му ебам матер, да му ебам. Што куре ова, бе? Што е ова, бе? Здраво, Волк. Што е ова? 30 години семос. 30 години, 30 курци по глава да ме мава, бе. Кој го праеше ова, бе? Пе пичку, што е ова, бе? Види го, бе, да ти. Тека куки. Мрмер што пичку материно и ти куки. Кој, бе, кој го праеше, бе? 140 експертски инструктори имало у Семос. Од тие еден не се најде да каже, брат, логото е срање, за кур не го било. Еден од 140, еден, еден. Да каже, еј, не го било. Да објаснам зошто не го бива. За формата нема да зборам. Зашо и за оваа форма мене ми се качија на курот и нема да зборам. Може би треба да зборам, ама ај нема да зборам за Атер, затоа што пак ќе дојде некое копиле таму, ќе се најде, ти го украде, ти го направи, ти ова и она. Еве ти. Две елипси се. Значи, од две елипси гумен чамец нема да направи човек, не постои таков човек што ќе направи гумен чамец од две елипси. И тоа е окей. Ама, што е ова, бе? Што кур се овие четири fucking пиксели тука? Вишок. Е, да почнеме од основи на графички дизајн. Нешто што Семус, Семус, да, Семус, зашто не е Семус, ова е Семус. Ајде да почнеме од основи на графички дизајн. Ете, пак ќе збориме како мали деца. Е. Да не зборим, ама ќе зборам и за тоа, кој му ебе матер, уствари. Е, вака. Ајде сега. Е, вака. Така. Ете ја едната, опа. Ете ја едната елипса. Таа елипса се спушта до пола. But why? I ask again, but why? I am confusion. So I am confusion. What the fuck? Што е ова? Зашто? Зашто? Зашто не е? Зашто не е тука да го ебам? Па да има континуитет. Зашто, пази, пази, е, сега пази. Глеј, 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 глеј. Пази, брат ми. Глеј сега. Беге, бе. Глеј сега. Pathfinder. Сечи. Бриши. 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 Така. Е, сега. I am confusion. So I am confusion. Еве го симболот. Така. Истиот симбол сакам да го направам со пример една линија. Види го Што ти е? Е, пичко. А пази сега. Пази сега. Од друга страна. Глеј, види. I am not confusion. I am delusion. Зашто се нервирам, уствари, ја, волку? Стварно не знам зашто се нервирам. Не знам што ми е. Уствари, знам што ми е. Пред некој ден ми пиша почитуваниот Ивица Спасовски, еден од поубавите креативни директори у Македонија, и креативец, и дизајнер, илустратор и се. И вика, ми се свиѓа ова што го правиш, вика, затоа што нивото на кое што е спаднато дизајнот, креативноста, адвертајзингот у Македонија е на никакво ниво. Не може, бе, брат ми. Глеј сеа. Така. Го гледаш? Е, сеа. Ова исто. Можам внатре тука да биде градиент, па да проаѓа ова преку ова. Значи, имаме да биде, рецимо, сиво, па сега тука да му направиме едно вакво гованце. Е, овака. А го правам како сакам, зашто и така е говно, а пари од ова нема да видам. Е, вака. Гледаш? Гледаш ли, дизајнеру, што се криеш? Дека си го правел дизајнов. Чекај, бе, чекај, чекај, чекај. Чекај, чекај, пизда ти материна, чекај, застани, застани, застани. Да дизајнираш ново лого на еден од најстарите едукативни центри у земјата. И да се срамиш од тоа лого, ама пак да го пратиш, пак да го дадеш таму, да кажеш: „Ова е логото со кое што сум јас задоволен, ама се срамам, немој да кажете дека јас сум го правел.“ Па дали си ти нормален, бе, море, мајмуне? Како можеш да дадеш ствар од која што се срамиш, бе, море, будало една? Што ти е на тебе? Име, презиме покрај логото, бе, ја го имам праено. Еве сега, пак ќе ти се повторам. Кој сака, колку сака, нека ми се сере на курот. Јас го имам правено ова. Ова е мое лого. И само мое. Не е веќе на МГЦ. 50 години, Гоце. За 20, не, за 5, за 14 години ќе биде 50 години Гоце ова лого. Fuck you на сите. И толку, крај. Сум горд на ова лого. Будали едни. Неопеани будали да ви ебем. Ова говно го решивме, да видиш зошто изгледа вака боље. Да продолжиме со основи на графички дизајн. Еден, два, три, четири. Е, приметувам дека, ствари, кога ќе го поделиш на половинчиња, скоро нешто е направено. Ама, ама, ова од кај дојде, бе, сине? Е, ја земеме вака. Е, ја земеме вака. Па мерено, недомерено. Ајде. Ајде, стави се два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Е, снема. Како, бе? Ај тоа. Ај тоа. Идеме следно. Која линија ти е топ лајн, која линија ти е ботом лајн на исписот? На која страна иде овој испис? Не, пак ќе кажам, не зборам за формата. Формата ме заболе курот. Еве ги формите, гледај сеа. Еве ја формата. Пак ќе кажам, не е fucking проблем. Формата се случува. Останатиот дел е проблем. Како ќе откриеш дека некој украл лого? Е, според овие глупости што ги покажувам сега, кога не знае да направи типографија, не знае да направи распоред, нема да направи леаут. А ќе збориме дека ти си, како беше, прв најстар едукативен центар. Семос е напишано со TT Commons. Не, не, не ќе да го напишам зборот во шајга, значи, TT Commons мислам дека е медиум. Медиум. Не е на нула. 20. Од прва. Значи, рука сатан. Не, ја го на по ТТ го познавам. Sans serif фонт. Кернингот се мести на оптикал, не на автоматски, брат ми. На sans serif фонт. Ете уште една основа на fucking дизајн. Три. Ова иде на трето. Ова доаѓа тука. И значи имаме три, па едно празно, па едно, две, значи три, шест. Ме разбираш? Логика, логика, математика. Еден плус еден е два. Не е 2,14, да ти. Значи, дај бе, пичка му матер, и ако го правиш ова мало, ќе ја направиме исто. И ова говно треба да го измериш кој што треба. Ме разбираш? Не треба да го направиш по ја така мислев. Ја така мислев дома кај мајка ти и кај татко ти. Ќе кажеш, ја, ама ја така мислев. Кога работиш лого, треба да го работиш кој што треба. А батко ти да ти објасни. Така, ова го направивме со нула. Ете така. Е, се. Хај ти, на кој му текна, бе? Ама мене ми е скроз јасно дека сега тебе, сине, ти е срам да кажеш дека си го правел ова лого и мене би ми било. Ама ако ми е срам, нема да го дадам логото да биде објавено нигде, него ќе кажам, не, почекајте уште недела дена, ќе направам ново. Е, се, еве го тој. Тука е, така. Е, се. Еден, два, три, четири, пет. Значи, на овие пет, три елипси ќе бидат искористени за исписот. Знаеш како го собра цел? И како го ставаш од оваа страна да стои? Како го стави од тука? Како не ти е порамнето со ништо? Значи, на кој јазик пишуваш ти, брат? Од десно на лево ли читаме ние? Не, од лево кон десно. Многу се нервирам. Бе, ти ебам. Направи го. Големи букви. Направи болд. Пушти го. До крај. Намали уште малце буквите. Пушти го уште. Пичка му матер. Ко студент прва година да го има праено, да му ебам мајката, да му ебам. Ајде сега. Чек. Ајде сега градиентов. Градиентов, сине, што е ова, бе? Каков е овој градиент, бе, бе? Абе, како пушташ финално лого за употреба, бе, со вакви парчиња на него, бе? Ко да си го штампал у Маџари, бе, брат. Се прави градиент. Боите се убави. I'll give you that. У последно време премногу се користат, ама убави се боите, ми се свиѓаат. Е, нешто позитивно, бе, кој се каже, да му ебам мајката, да му ебам. Еве ги боите. Може би колор профилите ни се различни. Нема да ти замерам што имаш напишано 141 наместо 14. Ајде ви влези тука да ти ебем матер. Е, сега. Правиш градиент. Ставаш една боја. Ставаш втора боја. И сега. Effects, Documents, Raster Settings. 300 DPI. На 72 DPI имаш срање градиент. За да не биде уште толку многу срање градиент, направи го радијал, измисли нешто. Сам радијал ли? Ме разбираш? Башка лого со градиент, мене ми е самоубиство. Ела иштампај градиент да те видам. 100 пати боле. 100 fucking пати боле. Ај тоа, ај тоа, ај сега. Тури му курот, ајде тоа нека биде тоа. Него. Што е со сајтот, бе? Што е со... Samos new logo PNG. Е, која година е, бе? Дечки, која година е, бе? Вау, 2025 година е! SVG! Постои! И ова е исто така. Samos new logo color. Го е дека го имаш именувано. Фала курцу, па, се јави. И расипан саат два пати на ден е точен, да го ебам сеа. Ама пак, PNG. Зашто PNG, бе? Зашто PNG, бе? SVG е векторски формат. Се приспособува на све. Е, значи, пази тоа. Пази, ја користам 1080 е монитор. Значи, 1080 монитор имам ја. Не е 4K, не е 8K, не е 14000K. Ја користам 1920, 1080 монитор. Значи, Full HD. 920, 430 пиксела. Види колку непотребно празен простор имаш околу логото. И да пази, пази што уште поише сега ме нервира, што сега го видов. Види бе, да. Абе, абе, мамицата у пичка, бе. Е, не пцуеш га, бе. Како да не пцуеш, бе? Како да не пцуеш, бе? 118, 105. О, колку е тука? 131. Зошто е? Image. Trim. Океј. Save. Не знам, не, не. Не, преку кур ми е дојдено. Сериозно ми е преку кур дојдено више. Седи, расправај се, карај се, тепај се, па после Гоце бил неурачунлив, Гоце бил ваков, Гоце бил таков. Преку куров да ти ебем. Срам да ви е Samos, срам да ти е на тебе, мајмуне, што си го праел логово, и срам да им е на сите што викаат: „Браво, по LinkedIn, браво, браво!“ Ако ќе пишеш кој го правеше логото, ќутите ко штурци. Пичка ви лепа материна да ви ебам. Пу!